Кандидатите на Граѓанско-демократската унија, Петар Колев и Маријан Михов, преку нотарски изјави денеска се откажаа од плати и патни трошоци и сите други привилегии, доколку бидат избрани за пратеници, беше соопштено на денешната пресконференција. Сите наши приходи под формата на дневници и на плати, кои што надвишуваат 14.500 денари како износ, ќе ги донираме за добротворни цели. Со тие средства ќе ги помагаме успешните спортисти, успешните ученици и млади луѓе, луѓето со посебни потреби, децата со посебни потреби, како и социјалните случаеви во нашето општество. Зошто од ГДУ се одлучија на овој чекор? Лицемерно е од нас политичарите да зборуваме дека граѓаните можат да живеат со 14.500 денари плата, а ние истовремено на тоа да си ги користиме сите политички привилегии од плати од илјадници евра. Лицемерно е од наша страна како политичари да ги користиме сите тие моменти само и единствено по време на кампања со јасна политичка цел, тоест со јасна пропагандна цел. Затоа ние даваме личен пример за тоа што сме подготвени и што ќе правиме во наредното собрание.